Од северните европски земји, боксот полека, но сигурно слегуваше на балканските простори. Во Кралевина Југославија, првите искри на овој спор се јавуваат пред Првата светска војна, а веќе во 1920 година се одржуваат и првите боксерски надпревари. За боксот кај нас меѓутоа се знае уште од многу порано. На Палики, например, 1881 година е организиран боксерски надпревар со учество на надпреварувачи од многу европски земји. Во ова време, во Битола, Стефан Атанасов Ролев, кој што го проучуваше спортот во многу европски земји, пред пашата, владиката, конзулите и многубројните граѓани, во 1908 година, односно во времето на младотурската револуција, демонстрира бокс, но нема партнер се дотогаш додека во оваа вештина не го упати Илија Божиков од Охрид. Битолскиот аптекар Крсте Франго им набавил дури и вистински наракмици. Кошки боксерските надпревари ги гледал уште во Аргентина, каде имал дури и неколку мечеви. Неговата желба да боксува во Битола се остварила во 1936 година. Во Соколаната во Битола се сретнал со Рафаил Дешница од Тирана, Албанија, кој професионално со бокс се занимавал во Бразил. Мечот траел 12 рунди и завршил со нерешен резултат. Судија бил Соколецот Јонче Груевски од Една година подоцна Владимир Мајковски се сретнал и со Александар Секулич. Во борбата што траела 8 рунди, немало победник. Мечот наводно бил договорен. По 6 месеци, двајцата боксери повторно ги одмериле силите и тоа во салата на киното на Милтон Манаки. Само што заврши Втората светска војна, во новата југословенска заедница во која се најди и Македонија, започна нова ера во развојот и подемот, речиси, на сите спортови. Иако боксот имаше голема традиција, сепак оваа спортска гранка во овој период повеќе почнува да се манифестира во Скопје и тоа најмногу по заслуга на Страхил Андреевски Штука, кој се вратил од Египет со богато боксерско искуство. Малку, боксот полека почнува да живнува и во другите градови низ Македонија. Почнаа да се практикува во некои работни организации и се разбира во Соколаните кои беа врталиште на младите луѓе. Дури и во 50-тите години почнаа да се формираат самостојни боксерски клубови.
Во 1946 година во Битола е одржан еден од првите мечеви по војната. Натпреварот го организира тогашната југословенска армија и тоа во домот на армијата или познатиот и денес офицерски дом. Битола помасовно се појавува во печатницата и тоа сосема случајно. Меѓу првите кои почнале со книжни нараквици меѓу себе да боксуваат е Томен Николовски кој се вратил од Загреб и неговите другари. Околу Николовски се собраа доста работници од печатницата меѓу кои беа Томе Трајковски, Асен Илиевски, Сенчо, Ацо Георгиевски, Дангуро, Димче Георгиевски, Стево Милевски, Цевикот и други. Борис Алтипармак, кој набргу стана директор на Битолската печатница, откако ја виде љубовта кон боксот на младите работници, обезбеди вистински боксерски нараквици од Белград. Нараквиците ги донесе Мендо Наумовски Тантумо. Сенчо беше еден од најдобрите и најхрабрите боксери, иако и тој, како и сите други, беше самоук. Бидејќи беше понапреден од другите, стана и прв тренер. И 1948 година во Битола беше демонстриран бокс на повисоко ниво. Пропаганден меч одржаа Металец од Скопје и Металец од Белград. Мечот се одржа на отворено на градскиот стадион по Тумбекафе. Пред повеќе стотици гледачи. Од Битола на рингот се појавија Томе Трајковски и Илче Котевски. Прилика да се представи пред публиката имаше и Сенчо, односно Асен Илиевски. Тој имаше можност да одбере некој од гостинските боксери што гостуваа во Битола, но за негова несреќа го одбра еден од најдобрите боксери во тоа време и во Македонија и во Југославија, Миле Андреевски Штук. Откако замина Лари, со младите боксери продолжи да работи Илија Јовановски Калешко. Калешко всушност е прв боксерски тренер во Битола кој добро го познаваше и боксот, но и правилата, па така стана и прв битолски боксерски судија.
1950 година Битола за първ беше домакин на четвъртото републичко първенство. Битола все още нямаше клуб. Боксерите настъпуваа под името Битола. Се боксуваше во салата на киното Трудбени. По одржувањето на ова првенство се формира клубот Колелачето. Но поради немање финансиски средства, клубот бргу стана дел од спортското друштво Работник. Еден од првите председатели тогаш беше Илија Упалевски. Во управата беа вклучени и глумецот Боби, Автовски Боби, Вангел, познато е како директор на киното Трудбеник, односно на хотелот Трудбеник, Мендо Наумовски и други повозрасни битолчани. Во овој период, боксерските надпревари во Битола се одржуваа во циркузот, потоа во Друштвото за телесно воспитување Партизан и кината Трудбеник и Македонија. Еден меч дури е одржан и во Стариот театар, потоа на фудбалското игралиште и на терасата на офицерскиот дом. Подоцна, најчесто мечевите се одржуваа на отвореното ракометно игралиште и се разбира години потоа во спортската сала Младост. Лога и Вардар од Скопје, Колелачето, односно Битола или Работникот Битола, Работникот Тито Велеси 11 октомври од Куманово. Секоја екипа тогаш мораше да има најмалку 6 боксери од мува до средна категорија. За Битола во тоа време најчесто настапуваа Шерифов, Трајковски, Велковски, Георгиевски, Трајчев, Милев и други. Години најчесто настапуваа Шерифов, Томе Трајковски, Јосифовски, Босевски, Таневски, Перо Трајковски и други. Откако Колелачето стана БК Работник, за тренер беше ангажиран Јонче Доневски Жан. Период кога градот под Пелистер не може многу да се пофали со развојот и унапредувањето на боксот. Покажувањата на Перо Трајковски, Томе Трајковски, Крсте Крстешки и други, во ова време еден од најдобрите боксери беше Илија Таневски Јанин. Кога југословенската репрезентација престојуваше во Битола на пат за Грција, Јанино се сретна со тогаш прочуениот Шовјански. Јанино остави силен печаток и доби понуди да боксува за некој од белградските боксерски клубови. Ова е време кога врз себе вниманието го привлече и Стевче Јанчески, кој малку подоцна замина за Шведска. Мечевите што од време на време се одржуваа во Битола не беа доволни да ја анимираат битолската младина во пошироки рамки. Таа и понатаму се определуваше најмногу да игра фудбал, кошарка, а ова е период кога почнува на големо да се отворат и вратите на малиот ракомет. Се разбира централно место по масовноста заземаше гимнастиката. ДТВ Партизан, односно поранешната Соколана, низ разните секции ги негуваше речиси сите спортски гранки.
Во 1959 година, Томет Рајковски и уште неколкумина други боксери се обидоа боксот да го подигнат на повисоко ниво. Се одржа ревија со учество на искусни, но и млади боксери. Но не помалку во криза во тоа време беше и боксот во цела Македонија. На рингот, на терасата на домот на армијата, под раководството на тренерот Томет Рајковски се појавија Мехмет, Рајчик, Талевски, Костовски, Милевски, Ангеловски, Василевски, Десанов, Дашевски, Ацо Десановски, Георгиевски, Кузмановски, Робев, Димовски, Милоевик, Боцевски и така натаму. И 1960 година е позната по тоа што капетанот на Југословенската народна армија, кој служеше во Битола, Јокик, стана член на боксерскиот клуб Работник. Ова е година кога Трифун Робев во рамките на републичките првенства беше речиси без противник. Крсте Крстевски пак, сестран спортист од Битола, стана првак на Македонија по две неизвестни борби. Боксерскиот клуб Работник во 1960 година даде најмногу републички првенци. Во 1960 година живна благодарение на силната Во 1964 година, Боксерскиот сојуз на Македонија се обиде да внесе нови правила, посебно околу заштитата на боксерите на ринговите. Боксот, иако беше доста популарен, речиси во повеќето градови од Македонија, сепак лига на надпреварување не постоеше. Во осуство на Мегдан за докажување на вредностите, во Битола се заговараше потреба од формирање на Пелагониска боксерска лига. Но бргу се виде дека тоа не е само далечен сон, туку и крајно непотребно мечтаење. Немаше лига во Македонија, а се бараше лига да се формира во Пелагонискиот регион. Оваа година остана во сеќавање и по тоа што на светскиот ринг младиот Клей го победи Листон, а во Битола се појави новото локално гласило Битолски весник. Во мај пак оваа година во Битола гостуваше прволигашот Раднички од Ниш. Меч кој на стадионот Потумбекафе донесе повеќе илјади гледачи љубители на боксерските вештини. Со појавата на Битолски весник се воспостави традиционалната манифестација избор на 10 најдобри спортисти на Битола.
во 1965 година. За успесите постигнати во претходната година, Трифун Робев е прогласен за прв најдобар спортист на битола. Тоа беше потврда дека 1964 година навистина беше успешна за боксот. Крсте Василевски, Иче Георгиевски и Владо Гостов, потоа Мите Тасевски, Неат Демиров и други, беа имиња од кои во наредните години многу се очекуваше. Васко Василевски за прв пат во историјата на битолскиот бокс стана шампион на Југославија. Успех што беше респектиран од сите други спортисти на битола. Васко Талевски Бомбардикос добро се снајде во улогата прв човек на битолскиот бокс. Како што се очекуваше, Васко Василевски по Трифун Робев стана најдобар спортист на битола за 1965 година. Неврус Реджепов беше личност за која доста се зборуваше во боксерските кругови во Битола и Македонија. Како минатата, така и ова година во Темерин, на јуниорското првенство на Југославија, Битола пак имаше своји представници. Во конкуренција на 100 боксери од цела Југославија, Битола ја представува Васко Василевски, Иче Георгиевски Бајче и Пеце Ивановски. Васко Василевски освои златен медал, Иче Георгиевски исто така освои златен медал, а Ивановски се задоволи со сребрениот медал. Но само што боксот дивна во спортските висини пак завладеа апатија, но сепак се одржа пригодната свеченост избор на 10 најдобри спортисти на битола. Зафати криза. Такви беа и 66-та, 67-та и 68-та година. Во средината на јануари 1967 година, младинскиот првак на Југославија, Илија Георгиевски, се најде на четвртото место на ранг листата на најуспешните спортисти на битола. Но тренерот Васко Талевски Бомбардикос Боксерскиот сојуз на Македонија, откако виде дека со боксот не оди се како што треба, се одлучи да ја обнови боксерската лига. Идејата беше подржана и во Битола, потоа во Скопје, Кумано и другите градови. Но тоа одеше многу, многу тешко. Во Битола почна да се обновува боксот со млади боксери. На кормилото застана Лазе Дјаковски, кој истовремено беше и боксер, и тоа доста талентиран. Во отсутство на Дјаковски со боксерите работеше Таше Робев, брат на Трифун Робев. Во работата на БК Работник беа вклучени и Васко Василев, Керимов, Георгиевски и други. Во овој период за Работник настапуваа Тасевски, Ивановски, Керимов, Костовски, Димовски, Насуковски, Елмазовски, Поповски и така натаму. Сладкарот Азири во 1969 година, откако се виде дека за боксот малку кој се грижи, направи многу боксот во Битола да се одржи, па дури и во оваа година да избори пластман во повисок ранг на надпреварување. Јужната Српска лига, во која уште учествува и Раднички, Каблови, Партизан, Рудар, Метарес, Вадар и така натаму. Бргу се виде дека Работник нема сили за учество во ваква силна конкуренција.
немаше ниту пари, ниту доволно силни боксери. И Вардар од Скопје исто така не беше на висина на лигата. Откако се виде дека боксот не оди по линијата што се посакуваше, Боксерскиот сојуз на Македонија одлучи да формира боксерски школи во повеќе градови низ Македонија. Идејата бргу беше прифатена и во Битола. Начело на школата застана Јонче Доневски Жан. И така почна трасирањето на нова ера на боксот во Битола, која стартуваше некаде од 70-тите години на минатиот век. Што понатаму се случуваше со боксот во Битола, почитувани, ќе зборуваме